Американскиот претседател Доналд Трамп вчера накратко беше излезен надвор од воената болница Валтер Рид, каде беше хоспитализиран поради коронавирус. Трамп беше во едно од возилата и со маска на лицето им мафташе на своите гласачи и фанови. Тоа изненадување што тој го објави во видео на Твитер, го објави 15-тина минути пред да ја напушти болницата. По ова кратко патување Трамп се врати во истата. Претседателот Доналд Трамп тргна во кратко возење да ги поздрави своите приврзаници пред болницата и сега се врати во претседателскиот апартман во болницата Валтер Рид, соопшти од секторот за односи со јавноста на Белата куќа, нешто пред полноќ по европско време. Последните два дена во Африка се потврдени 16.000 заболени лица со ковид-19, со кои вкупниот број на позитивни случаи на континентот е над 1,5 милион, соопшти Светската здравствена организација. Од почетокот на пандемијата во Африка се регистрирани 36.000 смртни случаи, само во последното деноноќие 234, пренесува агенцијата ТАС, а како оздравени досега се запишани 1,2 милиони пациенти. Најголем број на инфицирани и починати има во Јужна Африка, во Египет, во Нигерија и во Гана. Телото на француски пастир кој се водел како исчезнат во областа на француско-италијанската граница, сериозно погодено од невремето, беше пронајдено во реката Роја, соопштија вчера италијанските пожарникари и цивилната заштита. Пронајдено е безживотното тело на пастирот од француската националност, чие исчезнување беше пријавено вчера во близина на преминот Тенде, напишаа пожарникарите на својот профил на Твитер. Според цивилната заштита, телото беше извлечено од реката Роја.